ВМРО ги задолжи училиштата, ВМРО треба и да ги оддолжи, смета СДСМ. Денес на прес тие повторно потсетија дека деветте штипски училишта заедно должат 770.000 евра. Долгот на училиштата од Штип од над 770.000 евра е направен за време на 10-годишното владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Ваквото неодговорно однесување на локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ најавува дека лошите услови во средните и основните училишта во Штип и оваа година ќе ги стават учениците во смрзнати простории и со проблематичен превоз, а родителите во грижи. Вака не било додека директорите биле од СДСМ, сметаат тие. Вистината е дека електротехничкото училиште во Штип не само што немаше долгови пред да дојде ВМРО-ДПМНЕ на власт, туку на сметката имаше повеќе од милион денари. Реакцијата на СДСМ доаѓа откако претходно општината во врска со долговите на училиштето излезе со следново соопштение. Овие две години училиштата во Штип функционираат беспрекорно. Сите обврски се подмируваат редовно, а се редуцираат и старите долгови на училиштето. Општина Штип овозможува и во секое време ќе овозможи наставниот процес да тече без проблеми. За разлика од 2009-та, кога директорка од СДСМ во основното училиште Ванчо Прке во Штип по промената и оставила на наследничката долг од над 4 милиони денари, од кои само по основ на тужби за неплатена нафта долгот е 2 милиона и 100 илјади денари.